Во ова издание американскиот претседател замина од Бурма пристигна во Камбоџа. Кој се збогатува во Кина? Роботи во умот на аутистични деца. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик, а со вас во наредните 10 минути ќе биде Лилица Китановска. Денеска продолжуваат преговорите за разговорите за името во Обединетите нации во Њу Јорк. Најпрвин ќе има одвоени средби, а за утре е закажана за етничка средба на двете страни, на која според најавите треба да се процени актуелниот статус за напредок кон наоѓање на обострано прифатливо решение. А сега одиме на другите вести. Американскиот претседател Барак Обама пристигна во Камбоџа, каде ќе се сретне со 10 лидери од Асоциацијата на југоисточни азиски нации. На агендата е средба со премиерот Хун Сен. Белата куќа истакна дека претседателот ќе изрази загриженост за состојбата со почитување на човековите права во Камбоџа. Американскиот лидер пристигна од Бурма, каде се обрати на универзитетот во Рангун. Обама рече дека дошол да го одржи ветувањето и да пружи рака на пријателство. Израелската офанзива за запирање на ракетирањето од милитантите од Газа влезе во 6-тиот ден. Палестински извори велат дека само денеска загинале најмалку 10 лица. Од почетокот на воздушната кампања на Израел во средата, најмалку 87 палестинци го загубија животот. Од палестински проектил претходно загинаат тројца израелски цивили. Одбранбениот противвоздушен систем на Израел досега пресретнал 300 ракети од палестинците од почетокот на офанзивата минатата недела. Несинокешното доделување на наградите од американската музичка индустрија во Лос Анџелес, 18-годишниот канаѓанец Џастин Бибер ја понесе престижната титула Музичар на годината. Тој се надпреваруваше со Ријана, Maroon 5, Дрейк и Кети Пери. Барак Обама е првиот американски претседател што ја посетил Бурма. Тоа е дел од патувањето во Азија, чија цел е да се затврсти така наречената азиска оска, што создаде вознемирености во Пекинг заради зголемувањето на американското влијание во регионот. Патувањето на Обама го следи нашиот колега Скот Стернс. Американски официјални лица велат дека посетата на претседателот Обама покажува признавање на одлуката на бурманските лидери да појдат по патот на демократски реформи по децении на репресија. Том Донилон, советник за национална безбедност на Обама, вели дека претседателот верува во ангажманот за охрабрување на натамошни реформи. Треба уште да се работи, но ние нема да го испуштиме овој момент да поттикнеме да се работи во таа насока. Донилон вели дека САД ги охрабруваат бурманските власти да соработуваат со меѓународната заедница и домашното граѓанско општество и дека тоа е дел од она што администрацијата на САД го нарекува ребалансирање кон Азискиот Пацифик, потек што ја прави нервозна Кина. Майкл Пилсбури е од институтот Хадсон, кој работел за Реган и за Буш постариот. Вака го објаснува тоа. But the US is portrayed basically to Chinese youth. Соединетите американски држави се портретираат на кинеската младина и на официјалните представници како опасна и бескрупулозна сила на што Кина треба да се спротистави. Професорот Ксијанг Ланшкин е од Универзитетот Фудан во Шангај. Every move American government is taking, including Obama's visit to Burma. Секој потек на американската влада се толкува како геостратешки чекор. Бурма овде не е субјектот. Кинезите мислат дека тоа е насочено против Кина. Майкл Пилсбури вели посетата на Бурма на претседателот уште еднаш покажува дека е тешко да се промени таквиот поглед на Кина кон САД. Вашингтон и Пекинг имаат комплицирани релации. Многумина се збогатија за време на растечката кинеска економија, но ниту еден не стана толку богат како децата на влијателни партиски членови. Еве само некој од нив. На свечена церемонија, Конгресот на владеачката комунистичка партија се среќава да избере следната генерација лидери. Многумина од овие лица се синови на поранешни висши партиски членови. Достигнале висок политички статус во голем дел заради ангажманите на членовите на семејството од претходните генерации.
Како што е честопати случај, вели Ху Пинг, уредник на магазинот Beijing Spring, многумина од нив попатно станале мощно богати. 致富的方法非常多，比如说 Имаат многу начини да станат неверојатно богати. Може да почнат да држат монопол на одреден пазар и контрола врз одредени владини договори. Ху Хайфенд, синот на Ху Джинтао, е добар пример за тоа. Според весникот New York Times, членовите на семејството на кинескиот лидер Вен Џиабао акумулирале преку 2,7 милиарди долари за време на премиерскиот мандат. Портпаролот на кинеското министерство за надворешни работи Хонг Ли извештајот го нарече неоснован. Листата не запира овде. Зетот на кинескиот председател Ху Джинтао претходно бил финансиски директор на Sina.com, еден од најголемите интернет портали во Кина. Богатството за 2003 година се проценува меѓу 35 и 60 милиони долари. Синот на членот на партијата Ли Џангчун е виш извршен директор на China Mobile, државен телекомуникацијски гигант. Според ТВ мрежата Bloomberg пак сестрата и други роднини на идниот председател Кси Џинпинг има преку 100 милиони долари во семено богатство. Сето ова богатство и покрај долгогодишната прокламација на партијата што ги представува фундаменталните интереси на работничката класа во Кина и ветувањето на премиерот Вен Џиабао да елиминира корупцијата. Што се однесува до корумпираните членови, не е битно во кој сектор се случува или кој е инволвиран. Не е битно дали се на висока позиција. Сите треба да бидат ригорозно казнети согласно законот. Кошарка и робот во борба против аутизмот. Како тоа изгледа во сегментот на Newsflash посветен на здравието, ќе ни каже колегата Ведран Андоновски. Ведран? На секои 20 минути во сат по едно дете добива диагноза аутизам. И покрај порастот на случаите, лекарите засега не знаат што точно се случува во младите мозоци погодени од болеста. Дали роботите може да помогнат? Ова е прилог од серијата Откритија и пробиви. Your goal is 40 baskets. Кошарка со медицински правила. 16-годишниот Даниел Мирц има аутизам. Секојдневна борба за него и мајка му Тоња. Само ќе се сврти и ќе гледа во зидот. Побарала помош од машинскиот инженер Ниланџан Саркар од Универзитетот Вандербилт и неговиот робот кој го чита расположението на Даниел и соодветно на тоа ја прилагодува играта. Ако роботот утврди дека детето е под стрес, ќе промени брзината на играта, можеби и ќе пушти релаксирачка музика. Машината го регистрира пулсот, температурата на кожата и движењата на мускулите. Сето тоа укажува како се чувствува детето. Педијатарката Венди Стоун вели, тоа може да помогне да се открие што ја предизвикува анксиозноста и тензијата кај аутистичните деца. Шутирам, и ако открие дека сум под стрес, ќе забави. Тоа е победа за Даниел. Со роботот тој останува ангажиран. Истражувачите утврдиле дека роботот во 80% од случаите точно го утврдил расположението на детето. Малку помош, малку кошарка, за Даниел тоа е полн погода. Утре во Newsflash, Кореја капитализира на Gangnam Style. Го гледавте Newsflash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. Дружете се со нас и по емисијава. Ако не сте, станете ни пријател и на Newsflash. Нашата адреса е glasnaamerika.com и уште еднаш адресата е glasnaamerika.com. До гледање до утре. In 1961, Edward R. Murrow
the director of the United States Information Agency, who was just made director with President Kennedy. When he came to Conakry, his first visit to Africa, he came to my apartment and he said, "I'd like to have you come and work for Voice of America." And he already knew that I was ready to go back to the States. So he says, when you come, he says, you come to Washington. In 1965, I went on the air with my own show called Music Time in Africa. Basically, folk music, which is earthy and music of the people. That earthiness you find in all the folk music all around the world.